По децениски контроверзи, во сочната фигура на Ванчо Михајлов за прв пат се појави во Македонија пред 11 години, на денот на независноста. Иако се работи за негатор на македонскиот јазик и македонците како посебен народ, тој е поставен во музејот на македонска борба за самостојност во Скопје, како историска крајно негативна личност. Водичот Бојан Трпевски пред камерата на Канал 5 објасни што им раскажува за него на посетителите на музејот, за масовните убиства, ликвидациите на истакнатите македонски дејци во периодот околу Втората светска војна, како и неговата докажана соработка со Адолф Хитлер. Тој за Ванчо Михајлов не постоеле македонски народ, туку македонски бугари, и по негова наредба биле извршени ликвидации на голем број македонски револуционери од другото крило во револуционерното движење, кои се залагале за Македонија биде независна и обединета со македонски идентитет. Па тој дури има и финансиска подршка добивана од нацистичка Германија и Италија. Дури всушност бил и престоел и 3 години кај Анте Павелич, кој што бил соработник со Хитлер во тој период. Да, Ванчо Михајлов всушност е престоена личност со крајно негативна улога во македонската револуционерна борба. Престан, бидејќи сепак оставил каков таков трак во македонската историја, за жал негативна. Постојат позитивни и негативни настани и личности од нашето минато, а за да се представи објективната слика за поминатите премрежја, во музејот има изложени различни восочни фигури, вели директорката Даниела Николова. Сепак додава дека доколку некој посетител сака да ја види восочната фигура на Ванчо Михајлов, во моментов тоа не е можно поради конзервација на дел од музејот. Еден дел од музејската поставка е затворен затоа што се прави конзерваторски, значи се прави превентивна заштита и конзервација во тој дел. Сушност, затворен е делот почувајќи од Прва светска војна па се до крајот на Втората светска војна. Тој дел во моментов е затворен, тоа во перспектива че од минатата година од лани ние работиме во делот на конзервацијата. Во тој дел се наоѓаат и восочни фигури, каде што беше представен и Ванчо Михајлов. Музејот има 153 восочни фигури, а поголемиот дел од нив се поставени уште при самото отворање. Најголемо внимание предизвикува македонскиот револуционер Гоце Делчев. Посетителите од Македонија и странство сакаат да ги чујат фактите, особено од Илинденското востание, објаснуваат од музејот. Претежно за тие во Илинденскиот период Гоце Делчев, Даме Груја, Ѓорче Петров, Христо Зунов, Александар Турунџев, и редици стакнати од илинденскиот и поилинденскиот период, но и секако прикажуваат и интереси подоцна во периода на народно-освободителната борба, Кузмино Сифовски Питу, Методи Андонов Ченто. Исто така им доаѓа паѓа интересно и која ќе го видат и Киро Глигоров на нешто помлада возраст, како учесник записничар на првото заседание на АСНОМ. 3 години по отварањето на музејот на македонската борба, во 2014 година Ванчо Михајлов доби уште една восочна фигура во Ново село. Владата предводена од Никола Груевски и тогашната министерка за култура Канчевска Милевска. Таму го отворија музејот на дејците на ВМРО од Штип и Штипско. Во изјавите кажаа дека музејот ќе биде спомен дом на македонските револуционери од тој регион, кој животниот век го посветиле на Македонија.